Транспортерите најавија протест за следната недела поради зголемената акциза на горивата. Од Сдруженијето на превозници Макам Трамс велат дека револтот кај нивните членки е огромен, бидејќи според нив со покачувањето на акцизата на горивата за 3 денари, штетите од корона кризата паѓаат само на нивниот грб, а ќе дојде и до енормно зголемување на цените на производите. Намалување над 50% приходи е кај 61% од трговските дружства. Па кажете ми, каква ќе биде реакцијата кога ни ги зголемуваат трошоците само на нас? Значи, есапот кој ни го прават дека за 20 динари паднало, тоа е исто како ние да дојдеме сега и на секој дома да му ги израчунаме колку што работат. Меѓутоа, ако некоја фирма има 10 возила, сега работи само со 2, значи сите таа заработка или што ќе се оствари приходот се дели на сите 10 возила. Поглед на вонредната состојба, Муратовска вели дека протестот ќе се одржи во време кога не е на сила полицискиот час. Возачите незадоволството ќе го искажат од своите кабини, бидејќи не се дозволени јавни собири, па така со своите возила само ќе продефилираат пред владата. Воедно ќе бидат заштитени и ќе се почитуваат мерките за растојание. Сами изолирани во кабините на возилата со влекач или со пикап или со автобус, зависно од тоа како што ќе се пријават, само ќе издефилираме, поминеме покрај влада, покрај парламентот, покрај ова. Некој ако сака може да свири. Пред тоа ќе доставиме допис со барањата кои што ги имаме, со цел да укажеме на државните органи дека постоиме, дека сме тука. Државата ја зголеми акцизата на горивата за 3 денари со цел да собере повеќе пари во буџетот за борба со штетите од корона кризата. Ако мерката трае до септември, во државната каса според пресметките ќе треба да се слеат дополнителни 18 милиони евра.